ВМРО ДПМН во периодот од 2006 до 2017 година ја зголеми платата за цели 9190 денари или за 70% повисока просечна плата. Тоа е директен бенефит за граѓаните и подигање на животниот стандард на граѓаните. Дополнително, во моментот, невработеноста е намалена на најниско ниво од 22% во историјата на Независна Македонија. Или, поточно, невработеноста е намалена од 38 на 22,9% за повеќе од 15%.